Добар ден. Денеска наш гостин е претседателот на Левица, Димитар Апасиев. Добре дојдовте во Слободен печат. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Добре ве најдов, благодарам на поканата. Она што е најактуелно во моментот на политичката сцена, после реконструкцијата на владата, за која долго се зборуваше, се шпекулираше, се правеа комбинации, стана изборниот законик и неговите измени. Најактуелното прашање кое деновиве се повторува е електронското или гласањето по пошта на диаспората, се искачи високо на агендата, иако не беше дел од забелешките на ОПСЕ ОДИХР. Каков е вашиот став? Па вака. Или за електронско, или за гласање по пошта на диаспората? Па не, тоа или може ВМРОвците само да ве ставаат така пред алтернации, се вика тоа стручно, пред свршен чин. Тоа е ВМРОвски мајмунџилак, кој што јас го истакнав. Тоа не беше спомнато во четиримесечните преговори, постојат записници за тоа. И одеднаш се појави како прашање на живот и смрт за ДПМНЕ, ничим изазвано. Значи, никој тоа не го бара. Дури ни самата диаспора тоа не го бара. Е, сега, ај да ги разглобиме едно по едно прашањава. Значи, и хронично и акутно проблемот со македонското изборно законодавство е немањето една изборна единица. И ние како партија која е најоштетена од овој изборен циклус итекако имаме право да го покренуваме и да го тоа прашање креваме високо на агендата. Еве, колку за споредба, на изборите 2020 година, кога Левица стана прв пат парламентарна партија, со два пратеника, со истиот број гласови, доколку беше една изборна единица, ние ќе имавме пет пратеника. Значи, ние на секои избори сме три до четири пратеника оштетени од овој изборен модел. Од тука сосема легитимно и легално е ние да бараме промена на овој изборен модел. Впрочем, тоа беше и повод да учествувам јас како претседател на Левица на лидерската средба после Божик, ви текнува, во јануар. И таму го инициравме прашањето за една изборна единица и сите горе-доле се сложија и сега се запна на дали да има цензус или да нема, односно да има изборен праг или да нема. Поголемите партии бараат 5%, помалите бараат нула, да се најдеме некаде на средина и таму одеа дискусиите. Одеднаш. Вие колку барате? Ние би се сложиле, мислам дека со нешто под 5, 4, 3, значи за нас е прифатливо, бидејќи веќе Левица го надмина епитетот на мала партија и грабиме кон двоцифрен број пратеници на наредни избори. Од тука за нас би било прифатливо и можеби и 3%, но тоа е прашање на техникалија, до кое што ние не дојдовме, за жал, затоа што ВМРОвците, познати по својата префриганост и нечесност во преговарањето, фрлија димна бомба на преговорите и ги минираа. Практично 4 месеци работа во Министерство за правда, тие ја помножија со нула. Ај сега да видиме за гласањето за диаспората. Добро, како се најде високо на агендата и стана едно од клучните прашања? Па се најде затоа што имаат медиумска машинерија тие, имаат подкупени медиуми, новинари и едноставно со една изјава на Мицика се наоѓа на прайм тајм вести и толку. Значи, не се најде во преговорите, тоа го немаше. Каде запнаа преговорите? Запнаа на тоа што прво, од една страна имате за прв пат во парламентарната историја една легитимна партија да добие 0 евра за рекламирање, додека, на пример, ДПМНЕ добива 2 милиона евра секој изборен циклус за рекламирање, за платено политичко рекламирање. И ние рековме вака, ајде сега за никој да нема пари. Еве не бараме ние пари, за никој да нема. Ни за Левица, ни за вас. Е, неќат така. Е, ај за сите да имало. Е, па сега треба за сите да има. И они ни понудија трошки, буквално. Значи, колку за илустрација, ние со двајца пратеници земавме 7% за финансирање, државно платено политичко рекламирање, а сега ни нудат 3%. Разбирате која девалвација? Ние рековме, за такви суми не ни преговараме. Значи, Ама ве обвинуваат дека сте алчни за пари. Па видете, кога ќе добиете нула, вие и 1 евро да побарате, пак сте алчни во нивните очи, знаете, пошто вие сте добиле нула. И сега, наместо тоа да го артикулираме, како е можно партија со пратеничка група да има 0 денари, тоа е нерамноправна трка на избори, вие го имавте Амар Мециновиќ, кој уставното право во вториот круг на платено политичко рекламирање му беше забрането. Он беше цензуриран. Значи, претставник на легитимна политичка партија. Тоа не постои таков пример во Европската Унија во кој што наводно се стремиме. И оттука, вие во таква ситуација, нормално е да си го барате местото под сонцето. И нашиот предлог беше за никој да нема пари и да има задолжителни дебати. Е, тоа не им се допаѓа, затоа што тие пари, да бидеме реални, никој не гледа ТВ спотови предизборни на телевизија. Тие пари служат за поткупување на редакции, на уредувачка политика и слично, а не се мали пари. Оттука ние сметаме дека треба да има задолжителни дебати наместо платено политичко рекламирање. Тие тоа не го прифатија. Сега одиме на следното, а тоа е колку пари треба да се распределат. И сега нивниот сегашниот модел е следниот. Од 100%, 45% зимаат двете партии на власт, 45 на опозиција и остануваат 10% кои се делат седум оние без пратеничка група, ние не сме такви, да, и три оние кои се вонпарламентарни. Значи, нас не нема никаде. Ние земаме шипик, ништо не земаме. Ама видете, од ВМРО-ДПМНЕ што велат? Што велат? Дека иако на маса бил ставен договор во кој биле прифатени вашите барања, вие сепак сте го блокирали изборниот законик и дека ова сега што го правите е политички театар. Видете, ако баба лаже, трап не лаже, како вика. Значи, видете го сегашниот закон кој е блокиран во собранието. Дали таму има поместување на овие проценти кои ги кажа? Не, тие се препишани. Тие се истите проценти за кои што и ОПСЕ, и ОДХР, и дури и Европска унија, која нас не смета за проруска, прокинеска, ваква, таква партија, сите им рекоа, луѓе, ова не бива вака. Вие цензурирате легитимна партија, какви да се нивните ставови, тие луѓе освоиле гласови и мора да бидат репрезентативно представени во тие пакети. Видете го законов кој ние го блокиравме со 3,5 илјади амандмани, овие проценти кои ви ги кажав стојат во законот. И на крајот на краиштата тие бараа да се потпише нешто што не сме го договориле. И ние одбивме да го потпишеме, велејќи не, министерот за правда, бидејќи под негово покровителство беше, дел од реформска агенда, тој нека биде подносителот. И тука запна. И видете сега друга една перфидност која малце се артикулира, бидејќи ние немаме пристап до медиуми да ја артикулираме. Имате пристап, како немате пристап? А тоа е следново. Тие едно што ни ја затна чешмата за овие медиуми, и ние немаме практично 0 евра кампања, додека тие имаат 2 милиона евра кампања. Едно што не затворија секаде како во енклава на овие медиуми мејнстрим, и сега гледаат кај се левица најјаки, а они се најјаки на Facebook, на Instagram, на Twitter, на социјални медиуми. Ај сега и таму да ги затвориме. Е, тоа е кваката на овие избор, на овој изборен законик. Тие предвидоа АВМУ да може да казнува за политички спин. Значи, така е дефинирано во закон, без дефиниција, така е наведено. Политички спин, 8000 евра по пост. Значи, ако јас нешто напишам на Facebook и овој Трајчевски корумпираниов од АВМУ, кој ќе одлучи тоа го оцени дека е спин, и тој ќе ме казни, па како вика, па ти тужи се после, така. Значи, така може секојдневно да не казнуваат по 8000 евра во кампања која трае 21 ден. Можете да замислите која е таа сума. Значи, од кај што ни забрани овдека да се рекламираме и немаме пари, не само што немаме пари, еве и да имаме пари, немаме пристап законски, не ни даваат и со наши пари да се рекламираме, сега сакаат и на социјални медиуми да не банираат и практично ние да бидеме непостоечка партија. Е, извинете, но тоа не може да помине. Едноставно не може да помине. Ќе се вратам малку повторно на диаспората. Ајде. Се работи ли тука ваквото инсистирање на премиерот и владеачката партија? Го гледате ли тоа како некаква калкулација? Вака, ова е За да добијат повеќе гласови? Јас го гледам како заговор, а не како калкулација. Заговор? Тоа е заговор на СДС и ДПМНЕ против Левица, бидејќи тие со кревањето на летвичката за електронско гласање на диаспора му дадоа зицер на СДСМ тоа да го блокира и кој губи? Ај, само логично поставете си прашањето, кој губи од постоечкиот изборен модел? Само Левица губи. Никој друг не губи. Ама Дури ни Знам не губи, затоа што се СДСМ нема поврзани толку со гласови вака. од диаспората. Ако гледаме така, значи, и тие не добиваат од тие се диаспората. Тројца пратеници од диаспората и еве, ајде да се вратиме на диаспората, толку често сега се крева. Прво, гласање електронско на диаспора не постои во Европската Унија, освен во Франција и во Естонија. Естонија има од 2005 со чип картички, Да. Франција има. Но ајде рационално да ги поставиме прашањето. Франција има дијаспора од 3% споредбено со нејзиното целокупно население. Ние имаме 33% дијаспора. Нашиот изборен список е 1 800 000 гласачи, а често гласаат 900 000 до милион. Значи, 800 000 гласови нас ни фалат, ни ги нема луѓево. Во 33% од гласачкото тело, каде ни е нас? По светот. Така има диспропорционалитет. Не можете вие, Франција вовела, ама она за корекција, чисто да ги испочитува, оти 3% се по светот. Кај нас се 33% по светот. Второ, електронско гласање не постои како пракса. Не само што не постои, туку Норвешка и Холандија пробаа да го воведат и поради безбедносни ризици го вратија. Електронско гласање во принцип, по дефиниција, значи кога ќе влезете на избирачко место, наместо со ливче, гласот да го дадете електронски. Добро, тоа значи електронско гласање. Во Бугарија го има. Ова што го воведуваат оние интернет гласање. Такво нешто не постои. Не постои во Европската Унија како пракса. И затоа тие ретерираа и сега одат на гласање по пошта, кое што постои, за волја на вистината, во десетина земји, различен модел во секоја земја. Значи, не постои пракса воедначена, со две плика, три плика, па тајно, па претходно да се регистрираш, па да ти пратат. Но тие немаат разработен модел за кој што ние би можеле да дебатираме. Колкава е опасноста од злоупотреба на тие гласови? Апсолутно огромна, затоа што прво ДПМНЕ нема кредибилитет тоа да го бара. Прво, тие се надеваат затоа што МПЦ и црквата се секогаш десничарски настроени гласови, дека преку нивна мобилизација тие ќе ги мобилизираат дијаспората да гласаат за нив. Тоа е нивната надеж. Следно, се сеќаваме дека пред два изборна циклуса сајтот на ДИК, кој беше направен од бугарска фирма, падна и сѐ уште се водат кривични постапки. Значи, вие од старт имате нула кредибилитет тоа да го барате и последно, ако сакате, но не и помалце битно, е бомбите. Каде што го слушавме Мијалков со Миле ми текна Јанакиевски, како ги отвараат, они на вака крадат, на вреќи крадат, на физички, а не па на електронски. Можете да замислите што тоа може да направат. Но, тука има и една скриена квака која никој не ја артикулира, само ние ја артикулираме, но нашиот глас не допира, кажав, до мејнстрим медиумите, а тоа е тајниот договор помеѓу ДПМНЕ и ДУИ. Не заборавајте дека 61 пратеник беа присутни во салата, од кои што четири или пет беа на ДУИ. Тоа значи ДУИ му го обезбеди кворумот на ДПМНЕ за да се гласа, тоест да се помине првата фаза од овој закон. Што тоа ви кажува? Тоа кажува дека албанската дијаспора, односно дијаспората на Албанците од Македонија кои имаат македонско, меѓу другото, и македонско државјанство, е далеку помотивирана да гласа електронски. И од тука целта е, на овој перфиден таен договор, целта е преку такво гласање, ДУИ да стане втората партија со 21 пратеник и да ја надмаши СДС и на таков начин понатаму да си важи мајскиот договор помеѓу Ахмети и Груевски, ДПМНЕ на наредна влада да коалицира со ДУИ. Тоа е целата квака на оваа изборна квази реформа која што Ама албанската дијаспора е помотивирана и на ваков начин сега како што се гласа. И сега и на ваков начин, не мора да биде електронски или Па ние видовме за пописот кој повеќе се мобилизираше, да. Значи, од тука мислам дека ова е, како да кажам, слепа политика на ДПМНЕ, знаејќи дека еве сега ќе со смената на министерот ќе воведуваат и албански да се полага правосудниот испит, мислам дека тој план таен за косоваризација на Македонија, тие си го остваруваат и ова е на ачик излезена нова коалиција помеѓу ДПМНЕ и ДУИ, која што може и да се озваничи после наредните избори кои не знаеме кога ќе бидат. Ама ова е многу тешко обвинување за косоваризација на Македонија. Значи, за да, па, видете, да ја обвините власта за тоа, треба да имате конкретни аргументи. Па имаме аргументи. Еве, на пример, законот за двојазичност. Тој е див закон, тој е непостоечки закон, кој ВМРОвскиот уставен суд, иако има мнозинство, одбива да го поништи. Тој е за прв пат во нашата уставно-правна историја објавен со потпис на генерален секретар на собрание, наместо со потпис на претседател на држава. Од тука треба само да имате очи и да видите чив е потписот и да го поништите. Но наместо тоа ние имаме двојазични табли, двојазични знаци, двојазични печати и тоа е тоа, таа е таа кусогледоста. Или сега ја видете го Гаши што прави во собранието. Мене како пратеник македонец ми ги доставува документите двојазично. Заедно рипавме против Џафери со Мицевски и со ВМРОвците, а сега си ќутат како мачиња. Значи, тој план за косоваризација тивко и полека се спроведува. И оваа изборна реформа е план плус да се спроведе, а не минус. Оттука ја надзира идната коалиција, бидејќи, да бидеме реални, Вреди со двајца лидери нема да опстои долго. Оттука посигурен партнер на ДПМНЕ му е Али Ахмети. И, впрочем, тие си владеа две децении. Колку си владеа? Од 2006 до, од 2008 до, еве, една деценија. Да. И тие си владеа, ќе си владеат. Другото беше владеење со СДСМ. Да, после беа Пржински. Да, уште едно прашање за една изборна единица. Ако се слушаат изјавите на премиерот последниве денови, се чини дека тој прифаќа се само за да го добие гласањето на диаспората. Одлично, ајде, нека прифати се и ние ќе прифатиме гласање на диаспора по пошта, но само за претседателски избори како експериментален модел. И ние имаме аргументи, затоа што зборуваме од принципиелни позиции. Прво, претседателските избори се специфични во нашиот устав, затоа што се единствени избори кои бараат цензус. Беше 50, па сега е 40% и е тешко остварлив. И затоа секогаш се оди на спојување со парламентарни поради поголема мобилизација. Од сите избори претседателски, мнозинството биле залепени со парламентарни токму од оваа причина, бидејќи луѓето се помотивирани да гласаат на парламентарни отколку на претседателски. Тоа е едниот аргумент. Вториот аргумент е дека претседателот е доминус во меѓународното право. Тој не претставува нас во светот и оттука има логика диаспората да гласа за претседателски избори, додека нема логика да гласа за парламентарни и за локални избори. Впрочем, за локални избори сега Влен сака така да се гласа, тоест не Влен, некој од овие, не ги ни знам како се исподелени таму на 100 партии, од на Зијадин Села крилото, бара за локални. Тоа е непостоечки модел во светот, вие да живеете на едно место, а да гласате на сосема друго место, каде што не плаќате ни даноци, не живеете и слично. Оттука не е така црно-бела сликата, но Мицкоски се обидува тоа да го представи така, но еве му фрлена ракавица. Ајде да изгласаме една изборна единица, ние ќе се сложиме на гласање на диаспора по пошта. Да, за претседателски избори. Ајде, ќе видиме. Ексклузивно кај се оваа помина. За наредната недела е закажана седница на Собранието за реконструираната влада. Ќе гласате ли за овој нов состав на владата? Ако имаме предвид, на пример, дека два пати поднесувавте интерпелација за министерот Панче Тошковски, а тој останува дел од оваа влада. Па не само тоа, видете, имаше пред две недели интерпелација за овој по земјоделие, Цветан, и жолчно го бранеа за сега да го реконструираат. Така што не барајте логика во политиките на ДПМНЕ, освен лукративна. Оттука не се ни замарам, искрено не ни знам кои ќе дојдат на министри, но ќе имаме наше експозе, сигурно ќе бидеме против, затоа што повторно се покажа дека ДПМНЕ не ги штити националните интереси, нивниот патриотизам се сведува на лавче, заветна и толку. И тие владеат благодарение на олигархијата, администрацијата и лумпен пролетаријатот и толку, достигнува и пензионерите и достигнуваат некој гласачко тело фиксно 300.000 гласови и така можат комотно да си владеат, бидејќи имаат цела медиумска машинерија под нив, но персоналните решенија не толку возбудуваат. Ќе се оди на култура, нов министер, значи очекувајте нови песнички детски за учек со калашникови и слично. Ќе се оди на Министерство за правда, намерно им го даваат за да воведат двојазично полагање, тоест албански јазик полагање на правосуден испит, веднаш уште првиот ден кој ќе стапне на функција овој професоров по уставно право. Така што ДПМНЕ е дури, како да ви кажам, дури поквислиншки настроен од СДС во некои сегменти, се со цел да ја задржи фотељата, да ја задржи стабилноста. И тоа е, впрочем, најголемиот грев, според мене, на Мицкоски гледано политички, тоа што човекот нема онтологија, нема визија каде ја тера државата. И видете вие да имате шанса, таква шанса, да стигнете до малтене двотретинско мнозинство. И наместо да мислите како оваа држава да ја направите кутиче, прекрасно место за живеење, вие да мислите само на тендери, тоа е неопростлив грев, мислам дека во политиката. Нема визија, велите нема визија, ама има поддршка. Значи, па, до ден денес, од пред изборите до ден денес ја има поддршката од граѓаните. Еве таа поддршка. Па видете се, како викаат, ај да не бидам вулгарен, не убавиот, туку упорниот, ви текнува. Мицкоски изгуби три изборни циклуса кога беше најкритично, кога Заев ја продаде државата, практично Мицкоски изгуби три изборни циклуса по ред. Се помалце и помалце гласови имаше. но тој беше упорен. Не си даваше оставка, за разлика од СДС, кај што после секои избори лидериве си даваа оставка. Овој не си даде оставка и дојде неговиот ред. Едноставно, многу е логично тоа. Во политика е битно да не се откажеш. Тој успеа да не се откаже. Тој не се откажува, ама еве и сите анкети што се спроведуваат покажуваат Е, па, еве ви кажав голема поддршка и предност прво со олигархијата. Значи, не е доволно да не се откажуваш. Еве ги кампусите од кои тој зема гласови. Значи, тој уво не го боли за народот кој живее со минимална плата и затоа не ни покачува со 450 евра плата. Значи, тој ја има олигархијата, Стопанската комора, оние азиски тие олигарси, кои се збогатија и во времето на СДС и во времето на ДПМНЕ, транзициски профитери, тој ја има нивната поддршка. Ја има поддршката на банкарите, затоа имаме најскапи банкарски услуги и провизии, не дерат на секој чекор, значи за едно добар ден ти земаат пари. Потоа ги има пензионерите, на кои што линеарно им зголемува по илјадарка две, ја има администрацијата, преку кој што не постои еден конкурс кој не е наместен во државата, и на крај го има лумпен пролетаријатот, кога зборувам, тоа се ниските необразовани класи кои со две раки зборуваат за заветна, ја пеат и мафтаат со лавчиња. Со тој кампус на гласови, секој избор му носи 300.000 гласови фиксно, без кампања. И ете му од кај му е таа поддршка. Не е таа поддршка од свесниот, рационален, слободоумен Македонец, Албанец, Србин, Бошњак и не, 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 не. Еве од каде му е поддршката и затоа тој така комотно владее. Но верувајте дека на наредни избори може да сонува да постигне 58 пратеника. Во најдобрите соништа нема да го постигне тој резултат. Ќе видиме. Ќе видиме, ајде, ќе видиме, не се знае, не, дури не може од сега. Пак 0 денари да има, ние ќе го дуплираме бројот на пратеници, а тој нема ни, нема, тој ќе падне под 50 пратеници. Еве, во сите политички комбинаторики во последниот период не се исклучуваат предвремени избори. Така. Очекувате да има предвремени избори и дали на, ако ги има, ќе настапите сами или можеби во коалиција со некого? Така. Значи, предвремени избори, треба да фатите некое рацио во ВМРОвското логицирање, кое што отсуствува секогаш. Значи, не можете да им го фатите рациото. Ако одиме од оваа перспектива дека тие од едни до други избори, од парламентарни до локални, изгубија над 130.000 гласови, фиксно, апсолутна бројка, тогаш рационален лидер не би одел на предвремени избори, бидејќи таа тенденција ќе продолжи да опаѓа. Од тука не знам која е логиката, но бидејќи тие не се рационални, туку се пред се суетни, се оди кон тоа да се поклопат мандатите, претседател на ДПМНЕ, претседател на влада, па можеби амбиција и за претседател на држава од 2029-та, бидејќи Бранко Црвенковски е неговиот идол од младешки денови и тој сака да биде како него. Јас не верувам. Он за многу работи рекол не, па порекнал. Рече не, и за па еве да му веруваме. Рече ќе го бојкотира, па не го бојкотираше. И за што друго претходно во короната таму, и за името ќе го вратиме. Па, така да, Мицика едно кажува, друго прави, не му верувајте многу, тој може да му проработи. И затоа велам, тој се обкружува со поглупави луѓе од него и мисли дека е најпаметен, за разлика од мене кој се обкружува со попаметни луѓе од себе и затоа Левица напредува секои изборни циклуси. Во однос на тоа дали ќе има, годинава, мислам дека е веќе поминато и нема да има, но можно е на пролет, се шпекулира во кулоарите собраниски дека на пролет можеби ќе има, затоа што во меѓувреме работат на распад и на СДС, ќе го шмукаат знам кај себе, овие сателит партии, ги имаат сите полуги на власта и присилен апарат и тендер шеми, така што логично е, но резултатот ви велам, еве, нека остане во архивата, ќе го пресечеме пак, дека 58 пратеника можат само да сонуваат ВМРОвците на наредни избори. Без оглед како ќе одат, широка коалиција, ваква, наква. А што се однесува до Левица, да, ние сме познати по тоа дека одиме сами на избори. И Левица ќе биде повторно партијата која што само ќе оди со поголем и поголем број пратеници. Очекувате дека ќе бидете најголема опозициска партија? Па ќе стремиме кон тоа да бидеме најголема, но нема да се фрустрираме и да бидеме тука некаде со овие другиве и да има три опозициски практично блока. За уставните измени ретко се изјаснувате. Па тие поминаа од мода. Каков е вашиот став? Ако знаеме што мислите за ЕУ и НАТО, на пример, какво е вашето мислење? Па не знам што мислиме за ЕУ и НАТО. За НАТО можеби знаете, но за ЕУ нашиот став не е анти-ЕУ, иако се обидуваат да спинуваат, но како разумни битија и како помлада генерација на прво политички активисти, сега политичари кои партиципираат во институциите, ние сметаме дека само глуп човек ги става сите јајца во една кошница. Оттука во новиот мултиполарен свет да се врзете само за ЕУ, која што ви бара прво да се откажете од едно, па од друго, прво од знамето, па од името, сега од јазикот, на крајот од идентитетот и вие ќе останете дрво без корен практично. Оттука ние сметаме дека во новиот свет постојат многу алтернативи кои разумен политичар треба да ги искористи. Впрочем, ние се повикуваме на Титовата традиција на неврзаните, кои во таква студена војна успеа да направи движење. Оттука, еве и Србија го користи тоа против признавањето на Косово Да, ама како алтернатива. Тогаш беа други околности во светот. Па, видете, сега не може да ги споредуваме. Па, да, не знам дали не може, затоа што навидум сега почнува втора студена војна, во која што Русија не е, но е Кина. Оттука кинеско-американска е таа нова студена војна. И сега мудар политичар секогаш гледа што е најдобро за неговиот народ. Но ние немаме мудри политичари, имаме вазали и затоа, доколку се врземе само за едниот блок, а тоа е про-НАТО блокот, нашата држава ќе оди кон исчезнување во наредните децении, а не кон зајакнување. Добро, за уставни измени би гласале или не? Апсолутно не. Нема потреба, прво затоа што тоа е измислен спор. Не постојат Бугари во Македонија, тоа се минорна бројка на некои си луѓе кои склучиле бракови и слично, а напротив постојат Македонци во Бугарија. Оттука, диспропорционално е тоа да Значи, барате. Тука се поклопувате со ставовите на ВМРО? Па ние заедно излеговме на протести тогаш кога беа. Оттука ние не ги менуваме позициите толку лесно како ДПМН и сме принципиелни по тоа прашање. Впрочем, нема ништо ни да смени, дури и да ги ставиме Бугарите во устав, нема ништо да се смени. Затоа што веднаш други две-три држави ќе ви стават вето. Тоа се Франција, Холандија, кои не сакаат едноставно проширување и овие мали тукашни држави, наши соседи, ги користат како маша. И тие билатерални спорови ги користат како спор за да не се проширува Европската Унија и вината да падне на Бугарија, утре Албанија, ако стане пред нас, да падне на Албанија, па таа ќе ни става вето уште две-три децении. Значи, без уставните измени не можеме да одиме напред кон ЕУ. Супер, ќе одиме кон други алтернативи. Еве, директно прашање во таква ситуација. Дали сте за ЕУ или за Русија, на пример? Или за Кина, Па можеби одговорот е за Кина, дека оттука, значи, иницијативата, не знам дали следите, иницијативата Појас и пат е присутна на 30-тина европски држави, е присутна во таа иницијатива. Оттука, се што е алтернатива и се што носи прогрес за државата, финансиски, културолошки, едукативен, еколошки, секаков, ние сме за. Додека не сме само за врзување за една политичка струја која не дава резултати. Гледајте, 35 години сме заглавени во чекалната. Сите не претица. Еве ја Црна Гора сега ќе не претица. Утре и Србија ќе не претица, ако го само за Косово ги држат. Значи, политички се одлуките. И не заборавајте, Заев го лажеа дека веднаш после референдумот и Преспански договор со НАТО отвараме прво поглавје. Оттука кој ни го стави ветото? Не ни го стави Русија нас ветото. Франција ни го стави ветото, ме разбирате? Оттука не сакаат големите европски играчи, сакаат да имаат една енклава која ќе биде периферија и сите нивни прљави работи ќе си ги носат таму, како што се отпад, како што е мигранти, како што е се. Оттука, таа енклава во моментов историски се вика Западен Балкан и за жал нашите немудри политичари не доведоа до таму. Да, Ни требаат мудри визионери и државници за да не извадат од таму, како Тито на времето што бил. Оттука, во ваквиот нов мултиполарен свет со повеќе полови, зборуваме за Америка, со која имаме стратешко партнерство, Русија, на која што ние ставаме санкции, и Кина, со која имаме некоја килава соработка, вие тежнеете да исчезнете. Оттука мудар политичар ќе игра стратешки со сите три големи сили, односно со сите три блока, и само така може да опстанеме, каде што се сечат границите на нивните интереси геополитички. Сега рековте, еве, не кон Русија, можеби за Кина. Значи, А што е лошо, што е лошо да праќаме студенти во Кина? Знаете дека Кина живее во 23-тиот век. Никој не вели дека е лошо. Ама дали тоа значи дека Ама повторно ме ставате во ситуација на алтернација или, или. Не, ние викаме и, и, и. И со Америка, и со Русија, и со Кина. Зошто да не можеме со сите да играме? Затоа што имаме смотани политичари кои ги држат со снимки, корупција, не знам што. Затоа, заради нивните банкарски сметки, цели генерации. Зависи и од тие трите. Точно, од тука мудар политичар игра со сите и кој понуди повеќе за доброто на државата, кон таму цели. Но нашиве се врзуваат само за едни. Добро, и во моментов, цело време губиме. Еве, не знам дали гледате, ние 35 години одиме назад, не напред. Кој може да понуди повеќе за државата? Самите ние треба да понудиме. Прво треба да веруваме во нашето самоодржливост како држава. Ние имаме, еве, некина имавме интерпелација, ние имаме колку котлини, 4% од државата ја наводнуваме со системи. Знаете колку е тоа поразително? Ние не можеме да се прехраниме самите себе си. Ама не сме биле така од секогаш. Ние сме биле прогресивна нација, нација на вистинската страна на историјата, на антифашистичката. Ние не работиме на прехраната. Па тоа сакам да кажам. Не работиме затоа што фондовите ги крадат, па така, ги местат тендерите. Па тоа сакам да кажам, затоа што доаѓаат политичари без идеологија, како Мицкоски, како претходно Заев, трговци поединци, кои си ги гледаат нивните бизнис лукративни интереси, не го гледаат доброто на државата. Кога ќе дојде некој друг, во случајов таква е само левица, не постои друга идеолошки лепак партија која што има идеологија внатре, тогаш работите ќе се помрднат од мртва точка. До тогаш ќе глибаме вака и ќе ги бркаме младите и ќе бараме од таму, од странство некаде да гласаат. Уште еднаш ќе ви го поставам тоа прашање. Еве, вие велите, ако ние работиме, кој може најмногу да помогне? Самите ние. Еве, самите не можеме да си помогнеме. Ако ги гледаме тие три варијанти, Европска Унија, Русија, Кина, Америка, кој може најмногу да ни помогне? Сите. Сите. Мудрите политичари играат со сите. И треба секој каде што може да помогне, да помогне. Е, тоа е мудар политичар. Значи, нема да оди само на баци рака во Брисел и во Вашингтон, ќе оди и во Москва, ќе оди и во Пекинг, за доброто на државата, ќе оди секаде, и во Африка, ако треба, и ќе носи бенефиции за народот. Ама вие знаете дека не е тоа едноставно. Па многу едноставно. Не, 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 апсолутно е многу едноставно. Ако одите во Пекинг, на пример, сега, ако одите во Пекинг, може во Брисел да ви речат зошто сте биле таму. Е, супер. Значи, не барајте помош од нас. Така да резонирам. Еве, така. Чисто лукративно. Или во Москва. Ајде така да резонирам. Еве вака. Еве хипотетичка ситуација. Европска Унија ти дава 10 милиона грант за нешто. Да. И ти одиш во Пекинг. Еве, јас сум премиер и одам во Пекинг. И тие викаат: „Еј, види го овој оди во Пекинг. Ај наместо 10, дај му 20 да не оди во Пекинг.“ Ме разбирате кој е бенефитот од играње со многу? Ама колку пари, ако не разбирате, не треба фаза муабет да правиме. Колку пари до сега Европска Унија ни дала? Значи, самата посета во Пекинг вас ќе ви донесе кај Европска Унија пари, а не кај Пекинг. А ако даде Пекинг, пеки, супер, ќе ги земеме и тие. Ме разбирате ли како играат бистри политичари? Е, па тоа, ама нашите немаат стомак тоа да го прават. Знаете зашто? Затоа што се корумпирани, затоа што ќе му извадат афера, ќе му извадат еден тендер, втор тендер, хидроцентрала и слично. Ако има, може нема тендери. Е, па баш оти има, оди само во Брисел и во Вашингтон. Да нема, ќе оди и во Москва и во Пекинг и ќе носи бенефит од секаде. Земјоделските производи ќе ни одат во Русија, од Кина ќе земаме ноу-хау, бидејќи се 23 век во технологија, од овие ќе земаме грантови, од секаде и државата ќе си ја направиме прекрасно место за живеење. Ама тоа не ви се чини вака малку како, а вака сите јајца во една кошница? Не, не, тоа е државништво, не е просење. Просење е ова сега што го правиме. Ова сега што го правиме е просење. Просиме од Америка, просиме од Европска Унија, па па од Америка, па па од Европска Унија. И затоа немаме достоинство. Затоа нашите политичари немаат достоинство. Како Америка не знам колку добиваме сега. Да отидат еднаш во Пекинг да видите како ќе ги сметаат за пореспектабилни играчи. Но нема да отидат затоа што имаат тендери и се уценети баш од тие нивни служби. Значи, од Америка не знам колку добиваме, бидејќи сега, бидејќи политиката е сменета. Па мислам дека да, очигледно е сменета од кога дојде овој лудиов Трамп. Дали е добро или лошо, според мене на добро е, затоа што не се меша толку, не ја гледаме америчкава амбасадорка, не ја ни знаеме веќе која е, дали има Па нема, има веде амбасадорка, да? Нема амбасадорка. Додека кинескава многу почесто ја гледаме, можеби има и геополитички преструктурирања, не знаеме Западен Балкан кон кое влијание ќе потпадне. Така што интересни се времињата, не велам дека се убави, но не се ни болка за умирање. Од тука визионер, политичар и државник може многу бенефит да донесе за државата играјќи со сите, но за жал ние такви политичари немаме, односно имаме, но не им даваме шанса. затоа што еве вака им даваме 0 денари да се рекламираат, не можат да дојдат до мејнстрим медиуми, сега ќе ги забраниме и на Facebook. И тоа е. Кога зборувате за Facebook, ако се следат вашите настапи, Добро. зборувам и во собрание, изјави кога давате, а и коментарите на социјалните мрежи, се чини дека сте во кавга со сите. Па не, значи, не би рекол. Не, неретко, најчесто со властелините, оние неретко ги навредувате политичарите. Еве, на пример, премиерот и во, па, не знам, разговоров сега го нарекувате Мицика. Па он Димче ме вика од говорница, ете, не знам, тоа, па, не е добро, навреда. Димче од Димитар и не е толку, од Мицкоски Мицика е. Како сега, едното е диминутив, друго е, тоа е понавредливо, ако Минатата недела. Како не вика талок, што не вика талок друго? Во општеството, талок, да. Во општеството. Минатата недела се свртевте кон претседателот на Уставниот суд. Па не, ја одамна сум свртен него, ама. Не, јас зборувам со коментарите. Добро. Сега. Е, сега, додуша и тие ве навредуваат вас како партија, ве нарекоа левичари од Тему, така, слично. Личи ли тоа на однесување на политичари? Па видете, тоа дали од ваша страна или од нивна сега? Тоа е фолклор. Јас сум присталица на идејата дека не се на секого приличи и дека ако јас пцујам, не треба и моите други членови да пцујат. Затоа што секој си гради сопствен стил и сопствен имидж на политичка артикулација и комуникација. И да, ако ви е многу пцовките на Апасиев, гласајте за Арамиеве од ДПМНЕ. Многу едноставно во политиката. Така што тие морални некои пуритански, ама ти си универзитетски професор, не, кога треба да се испцуе, треба и да се испцуе. Но на некој така поубав начин. Каков е тој поубав начин на пцуење? Па еве, не знам, на пример, на Мицика не му стојат овие вакви, затоа што тој е по-чичковски политичар, по-мејнстрим, ние сме поалтернативни и нас повеќе ни приличат. И затоа викам, не се на секого приличи. Така што, ако ви е многу пцовките на левичарите, гласајте си за Арамиеве десничари и ќе си имате минимална плата од 20 и колку, 6000, ќе си работите до 73 години, еве сега, и се ќе биде полно рамно. А добро, ако гласаат за левица? Ако гласаат за левица, ќе има радикални промени на подобро. Но луѓето некогаш се плашат од подобро. Споменувате, па пензионирањето, ние имаме цел сет на програма на радикал, бидејќи ние се наоѓаме во терминална фаза на исчезнување како нација и како држава и оттука благи реформи вака не се доволни. Треба радикална преструктурализација на општеството и тоа е програма за друга емисија, ќе ме викнете таму и ќе збориме на долго и на широко за социјализмот со македонски карактеристики. Добро, има ли шанси во собранието да се постигне консензус за што било? Има, има, има. За што, еве, за што може да се? Најчесто за бизнис може да се постигнат они консензус, овие. Не, не, зборувам и вие да се вклучите. Не, вака сега, шала на страна, за изборниот законик има сериозни шанси да се постигне консензус, ако се пристапи со добра волја. Еве, ние пристапуваме со добра волја. Ги кажав, прифатете една изборна единица, ние ќе прифатиме гласање на диаспора по пошта во модалитет кој е европски разработен за претседателски избор. Ајде да ги пробаме таму прво. Безопасно ќе биде, има цензус, има логика, има резон зошто таму се воведува, па после ако се покаже како добро решение, ќе ги прошириме и на парламентарни. Но да не ставате пред свршен чин и да не уценувате дека или потпишете го законов, или пак ќе имате 0 денари, ние сме учени на беспари и ќе ви речеме: „Фала ви, дечки, ние ќе одиме пак со 0 денари.“ Ја кочите ли навистина работата на анкетната комисија во собранието, како што ве обвинуваат? Јас од кога станав претседател се препороди таа анкетна комисија. Порано држела по, еве, прошлиот мандат две седници. Сега имаме седум-осум седници, на кои што најпознатата седница, еве, земете анкетата, пошто граѓаните го паметат овој парламентарен состав, имаше едно истражување на овие, не ги знам овие NGO-ашиве, сите велат по анкетната комисија каде што Апасиев претседаваше, а Мицика, Силјановска и Гаши седеа како ученичиња во прв ред. Тоа беше за Кочани. Така што апсолутно не ја кочам, туку ја се обидувам да ја заживеам на секаков можен начин и со моето правно знаење. И се обидувам да ја извадам од канџите на NGO-вштината која досега била заробена, само се одело по семинари, никакви ефекти во пракса. И за прв пат имате ситуација кај што опозициона партија ја води, а да не е од албанската етничка заедница. Обично по дефолт им ја давале на овие 20% и никој не ја заживеал. Е, па каде е тогаш проблемот? Зошто ве обвинуваат? Па не знам, веројатно за заклучоците што не ги донесовме, но јас немам мнозинство во таа комисија. Таму се ДПМНЕ мнозинство и прашањето треба кај нив да го упатите, а не кај мене. Јас само ги закажувам седниците и ги претседавам, додека мнозинството и гласањето на дневните редови, заклучоците зависи од ДПМНЕ. Почитувани, тоа беше претседателот на Левица Димитар Апасиев. Ви благодарам на вниманието.